Во Струмичко се предпоставува дека има над 100 диви депонии каде се фрла од комунален пат се до цврст отпад, а понекогаш и изумрени диви животни. Комуналните предпријатија ги чистаат дивите депонии, но во рок од неколку месеци повторно се појавуваат купишта ѓубре на влезовите од селата или во нивните атари. Од Струмички комуналец признаваат дека тешко се справуваат со дивите депонии и покресите апели до граѓаните. А јавното комунално предпријатие континуирано работи, значи на расчистување на дивите депонии. Особено тоа се појавуваат околу периферијата на градот и во руралните средини, како што рековте. И постојано сме во континуитет активирани, да кажем, или активни на тој план. Така да, она што се појавува, го чистиме. Тоа е едната активност која што ја спроведуваме два пати годишно, се со цел да ја намалиме, значи, таа големина на дивите депонии. Другата активност која што често пати ја спроведуваме е делот во кој што, значи, ги повикуваме граѓаните со едукативни, промотивни материјали во и изјави и исто така и сообщенија преку медиумите локални, како на мене како директор на предпријатието, така и ръководителите од јавната чистоќа, но секако повторно се појавуваат, значи, овие диви депонии. Од јавното предпријатие комуналец од Струмица признава дека поголемиот дел од дивите депонии се резултат на немањето организирано собирање на отпадот, што резултира граѓаните сами да се снаоѓаат со ѓубрето. Има уште неколку населени места во општина Струмица во кои што се уште не сме, значи, навлегле со подигнување на отпадот. Така да во еден нареден период следува повторно активирање во тој дел. Можем да еве вака ексклузивно да ја кажеме во информација дека во скоро време, значи за недела до 10 дена, влегуваме во населените места Вилјуса, Водоче и Косторино, кај што, значи, ќе имаме два пати неделно подигнување на сметот. Понатаму ни следува населените места Баница, понатаму следуваат населените места кои што се во повисокиот дел, да кажеме, дека на општина Струмица, тоа се Рич, Белотино, Попчево, кај што мораме да најдеме еден начин со двете на подигнување на сметот, бидејќи се работи за рископланински подречја, малку повеќе оддалечени од населеното место, од градот и населени места, така да ќе правиме некоја комбинација во која што ќе видиме заедно со местното население на кој начин, колку пати во наделот и со каков тип на собирање да одим. Услуга за организирано собирање на отпадот не се испорачува во сите села и во останатите општини од Струмичкиот регион.